Концертот на екстра популарните ДНК со омилените Шумон и Панчи и Андреј синоќе му дојде како шлак на торта на Петровденското празнување на Кочани. Огромен број млади од Кочани, Штип, Виница и другите населени места го преполнија градскиот парк, пејки ги и џускајки на хитовите на популарната група. Токму Андреј и Панчо успеа да ја воспостават позитивната конекција со публиката, подигнувајќи ја концертната атмосфера до кулминација со заедничкото пеење и безвремените композиции. Се имаше во рамките на незаборавниот концерт. Честитање роденден и придружно пеење од девојче од публиката, наградно пиво и својвидна промоција на шампионите на турнирот во Мал Футбол, комплетната екипа на Аутовелт. На концертот, покрај публиката, му се израдува и членовите на групата кои скажаа голема благодарност до градоначалникот Лјупчо Папазов за поканата да гостуваат во Кочани, а кочанчани и сите други да слушаат македонска музика.